Четврта година по ред, тетовци имаат можност да го надоградат својот талент во областа на ликовната уметност преку работилници на кои се учат техниките од оваа област. Годинава за прв пат истите ќе бидат организирани во соработка со Музејот на Тетовски крај, во чии простории ќе се реализираат часовите. Од оваа година почнуваме соработка со Музејот на Тетовски крај. Претходните три години беше во соработка со една друга организација од Тетово, меѓутоа, еве, за прв пат оваа година наидовме на добра волја и на слух од сегашниот директор Мичо Сточевски, и во еден неврзан разговор дојдовме до идеја да се продолжи тука ликовната работилница. Мислам дека тоа е една добра можност за сите млади кои што сакаат да се изразат креативно, да дојдат и да почнеме да правиме нешто интересно, затоа што ќе се изучуваат сите техники во ликовното подрачје. Првичната наша замисла е сега во овој период да се случува работилницата во долниот дел, значи во долниот музеј, во спомен куќата на Ѓоце Стојчевски Амбарче. Меѓутоа, кога ќе се затопли времето, да продолжи тука работилницата, затоа што е убав еден простор, може да биде на отворено, децата да си имаат штафелаи, секој посебно, и да си работат. До сега на ликовните работилници земале учество членови од 7 до 30 години. Годинава формирана е и возрасна група. Од оваа година направивме, значи, да им дадеме можност на сите кои што сакаат да се изразуваат креативно, во смисла на тоа дека направивме група и за повозрасни, да кажам, од 20 години па нагоре. Сега ќе видиме колку ќе биде заинтересираноста голема. Образовниот систем моментално е таков каков што е. Ликовната култура, мислам дека и во основното образование и во средното, еден час неделно, тоа за секој дете кој што има малку повеќе талент, кој што сака да го надогради, тоа е многу малку. Затоа ние, еве, им даваме можност малце повише да се усовршат, затоа што во нашата работилница се изучуваат основата на ликовната уметност, значи од цртежот, сите ликовни елементи, ликовни принципи. И на крај завршуваме со едно дело кое што го изработуваат самите, значи, членови со акрилна платна. Оваа година за учество во ликовната работилница се пријавиле дваесетина члена. Уписите се во тек.